Со полагање свежо цвеќе пред споменикот на револуцијата во Тетово, претставници на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ го одбележаа 23 октомври, денот на македонската борба. Го објаснија и значењето на денешниот празник. 23 октомври 1893 година. Светол датум за македонската историја, светол датум кој што ги носи своите четири букви ВМРО. Внатрешната македонска револуционерна организација не претставува само една обична историска флоскула која што е запишана на книгите во историјата, туку претставува иницијална каписла за борба и обединување на цела Македонија. Македонците во тоа време се потпирале на македонската интелигенција, која што, иако со скромни напори, направила невиден чекор во тогашна османлиска Македонија, но и Европа, која што имала свои превирања. ВМРО е светла буква во историјата на Македонија, светол начин на живеење, не е само обична историска флоскула, како што реков, туку е начин на живеење, делување, едноставно себепотпишување на страниците на нашата историја. Нека е вечна организацијата, нека е вечна и вековита Република Македонија. И оваа година немаше претставници од локалната самоуправа. Државните празници, според мене, претставуваат денови кога треба да се обединат сите, затоа што овие државни празници ја претставуваат борбата за самостојност, за современа македонска држава. И токму затоа сметам дека особено локалните власти, затоа што тоа е и во нивна ингеренција, треба да се погрижат околу организација на одбележувањата на овие државни празници. За жал, и годинава во Тетово, како и во минатото, не се организира државниот празник од страна на локалните власти и со тоа се испраќа една лоша порака која што секако не оди во насока на обединување на македонскиот народ. Ова е голем ден за Македонија. На овој ден е вкоренета идејата за самостојна држава на македонскиот народ. На овој ден сите ние ги славиме храбрите дела на нашите предци, на основачите на ВМРО, но и на сите останати кои се темелот на Република Македонија. За жал, ние денеска се соочуваме со распродажба на македонските интереси, денеска македонците се соочуваат со нов предизвик за зачувување на својот идентитет. 23 октомври е државен празник и е неработен за сите граѓани.